Добро, еве да ве поздравам сите. Имам денеска среќа и чест да ни биде во посета градоначалникот на Осиек со неговите соработници. Ова е прва ваква средба која што треба, се надеваме, да донесе соработка на сите полиња од секојдневното живеење помеѓу нашите две општини. Осиек е град кој што е многу познат на нашите струмичани и на цела Македонија. Неговите производи се веќе присутни во нашето стопанство, така да и нашите производи се доста присутни во Осиек и по целата Хрватска. Основите и темелите се воспоставени од соработката помеѓу двете земји, помеѓу Република Македонија и Република Хрватска. Нашите стопанственици веќе соработуваат. Присуството на Агрокор овде во Струмица е уште една од доказите и причините за постоење на голем потенцијал за идни соработки. Веќе на разговорите разговаравме за посета на саемите во Осиек и се надеваме дека таа плодна соработка во иднина само ќе се надоградува, така да и анализите покажуваат дека капацитетите за економската соработка се огромни. Денеска нашата посета е во функција на зголемување пред се на економската соработка. Разговаравме за соработката во делот на областа на културата, на спортот и на образованието и сите други дејности од секојдневното живеење. Осиек е навистина добар пример и во делот на европските фондови, и во делот на имплементирањето на европски проекти. Тие имаат прекрасно искуство, се водечка општина во Република Хрватска во тој правец, така да нашата општина Струмица има многу што да научи од администрацијата на општина Осиек, а и ние како градоначалници многу што да дадеме придонес во збогатувањето на животот на граѓаните на Струмица и на Осиек. Благодарам. Еве градоначалникот на Осиек. Hvala lijepo. Evo, drago prijatelju Zoranu Zaevu. Vjerujem da ćete me svi dobro razumjeti, ali ja sam razumio gradonačelnika dok je pričao. Hrvatska i Makedonija nemaju otvorenih političkih pitanja i sigurno da je puno toga na gradonačelnicima, načelnicima, ali i gospodarstvenicima. Mi želimo dobru suradnju sa Strumicom i upravo iz tog razloga sam danas ovdje. Nije mi trebao prevodioc za makedonijski, jer u Osijeku često imamo i makedonske zabave. Osijek je jedan grad koji je multikulturalan, multikonfesionalan, u kojemu živi dvjestotinjak Makedonaca. Prošle godine nam je bio KUD Tanec, ali gledajući ono što se događa i događa se to da iz Hrvatske firme polako dolaze u Makedoniju, iz Makedonije roba dolazi u Hrvatsku i vjerujem da će ta robna razmjena iz godine u godinu biti sve bolja. Ja sam danas malo gledao i prezentirao krivulje, taj rast je vidljiv iz godine u godinu, a vjerujem da ćemo nas dva gradonačelnika još uspostaviti ne samo gospodarsku, to ćemo sigurno, suradnju još bolju, još čvršću, nego i kulturnu i sportsku. Ono što nam predstoji, to je još bolje povezivanje kad govorimo o europskim predpristupnim fondovima. Mi tu imamo određena iskustva, mi smo prvi u Hrvatskoj i kupili ured u Briselu i do sad smo otprilike 25 miliona eura u preko 100 projekata uspješno realizirali, ali isto tako gledajući Osijek i Slavoniju i Baranju, mislim da imamo dosta komparativnih sličnosti, ja bih rekao, jer smo jedan poljoprivredni kraj. Ja sam bio u dva mandata župan Osječko-baranjske županije, tu vam je sedam gradova i 35 općina, ali prostor koji se bavi poljoprivredom. Osijek je sveučilišni centar u kojemu je 23.000 studenata. Osijek postaje trgovački centar, proizvođački centar i sigurno da vidimo poslovni interes i za povezivanje naših gospodarstvenika još značajnijoj mjeri. Drago mi je da firma koja je upravo iz naše županije, Agrofructus, značajno investira ovdje, što će sigurno pomoći i vašim domaćim proizvođačima radi okrupnjivanja proizvodnje, ali isto tako radi distributivnog kanala i Konzuma, ali i hrvatskog tržišta, koji sigurno da itekako voli makedonsku robu, prihvaćaju, ali ja sam rekao i hrvatska roba i proizvođači kao što je osječki proizvođač Saponija, ili neki drugi o kojima smo progovarali, prisutni su na makedonskom tržištu, ali sigurno da će ta robna razmjena iz godine u godinu snažiti se i jačati. Ja bih zahvalio i Hrvatskom veleposlanstvu ovdje u Makedoniji, kao i ljudima koji su do sad bili uključeni u međusobnu suradnju. Stoga, evo, i mladom gradonačelniku sigurno da je dosta sličnosti, ne samo kad gledamo o politici i o gospodarstvu, nego kad govorimo možda i o nekim našim hobijima. Stoga vjerujem da će ova suradnja biti uspješna i da ćemo se uskoro vidjeti u Osijeku na sajmu ili nečem drugom što gradonačelnik bude, evo, prihvatio.